почитувани медиуми, почитувана јавност, чест и задоволство ми е денеска да бидам тука присутен. Последен пат бевме 25 февруари, видовме која проектот почна и гледаме денеска во кој ниво сме постигнати. Значи, чест и задоволство е да се види во време на пандемијата дека ова влада и Министерството напорно работат покрај сите, знаете, сите покрај сите тешкоти во ова социјал-економските проблеми. Министерството за труд и социјална политика ги продолжува капиталните проекти, зашто тоа не е само инвестиција во објекти, туку и пред се вложување во децата во ова земја. И во овие специфични услови не дозволуваме во здравство-економската криза да ги одложи проектите за изградба на градинки. Нашата примарна цел е искоренување на детската сиромаштва и обезбедување еднакви шанси за сите деца. Во изминатиот период инвестиравме во 44 градинки и објекти за ран детски развој и создавме услови за квалитетно сместување на 3000 деца од предучилишната возраст. Дополнителни 15 милиони евра се обезбедени за нови инклузии, енергетски ефикасни градинки кои ќе значат нови 7500 места за згрижување на деца во градинки. Како што гледате, овие средства непречено се реализират. Општината Кисела Вода ќе добие современа енергетска ефикасна градинка, како што кажа и самиот градоначалник, наменета е за 125 деца од сите возрастни групи. Со зголемувањето на капацитетите на децата од предучилишната возраст, ги зголемуваме можностите за пристап на рано учење и обезбедува еднакви можности за ран детски развој за секое дете. Целта ни е да офатиме што повеќе деца во предучилишното образование. Министерството за труд и социјална политика во изминатите 3 години инвестираше не само во инфраструктурата, туку и во квалитетот на предучилишното образование. Многу скоро градинките повторно да бидат безбедни места за нашите деца, каде тие не само што ќе бидат згрижени, туку ќе почнат квалитетно да добиват образование. Благодарам.